Наредниот вторник над 1000 земјоделци од Кочанско ќе го блокираат патниот правец Штип-Кочани. За повторни протести се одлучија, откако нивното барање за средба на која ќе се дискутира за откупната цена и исплата на средства од ковид мерката не се реализира. Гневни се на ресорниот министер, бидејќи бил во Кочани, а не се сретнал со нив. Јас во четвртокот се јавив во кабинет на министерот и ни беше кажано дека таа средба ќе се оствари. Средбата, значи, наместо со земјоделците, тоа оди на партиска трибина во Кочани, во мултикултурниот центар. Од иницијативниот одбор се децидни, бараат одложување на откупот до јуни, со што ќе се создадат услови со ковид мерката да бидат опфатени повеќе земјоделци. Поради последниот бран на покачување на ѓубривата, бараат оризовата арпа да се продава по 40, а белиот ориз по 80. Зелената нафта не е дадена. Покачување на цената. Ние со 17 денари не можеме. Ние со овие цени, верувајте дека не можеме, не може да ги посееме оризите. Според првичните проценки на оризопроизводителите, од овогодинашната реколта се откупени околу 7 тони, додека во амбарите складирани остануваат речиси 18.000 тони ориз.